Новата цена на млекото од 17 денари за литар ги крена на нозе делчевските млекопроизводители. Стотина сточари од сите делчевски села денеска во селото Град излегоа на предупредувачки протест и порачаа дека новата цена е срамна и жална. У тие три месеца три пати ни намалаа цената на млекото. Почна од 21, 18, сега на 17 од денеска. Не сме могучни да го купуваме, да го даваме млекото. 15 динара е царевица, да му дадеш на родину млеко за џабе пеп. Во Делчевско тројца откупувачи го откупуваат млекото и сите нудат различни цени. Зегин дојде 20 динара. Родини е сега 17, но таму беше 18, сега 17. А Смојмирово исто, не знам како се вика млекарот Смојмирово, 21 динар они го зимаа. У рок на 7 дена не изедначат 21 динар млекото, ќе одиме на голем штрајк. Ќе блокираме пато за Каменица. Од најголемиот откупувач на млеко во регионот, Млекарница Делчево, одговорија дека цената од 17 денари е резултат на условите на пазарот. Тие се соочени со нелојална конкуренција и дампинг цени на млекото и млечните производи, кои се резултат од увозот од Западна Европа наменет за Русија, а кој завршил кај нас. Инаку млекопроизводителите од Делчевско се заканија дека доколку не се изедначи цената на млекото на 21 денар, тие ќе преземат порадикални протести и блокади на меѓународниот пат со Бугарија.